Ќе се вработува нов медицински персонал во Штипската клиничка болница. Од денес е распишан оглас за вработување на две медицински сестри на неопределено работно време. Огласот ќе трае 5 дена, односно ќе заврши на 30 ноември. Согласно конкурсот, по негово завршување ќе следи тестирање на кандидатите, по што ќе биде донесена и конечната одлука за вработување на две медицински сестри или техничари. Директорот на Штипската болница, доктор Ален Георгиев, вели дека новиот оглас е продолжение на огласот за вработување на 30 медицински сестри и техничари, кој беше распишан во октомври минатата година. Но од Министерството за финансии биле децидни дека Штипската клиничка болница, наместо 30, ги ја следува само две вработувања. Согласно новиот план, за наредната година се предвидени и нови вработувања, но колку и за каков персонал сѐ уште не е извесно, додава Георгиев. Штипската клиничка болница веќе подолг период има недостиг од кадар, посебно од технички персонал.